Вера Трајковска, која живее и работи во далечната Австралија, своите музички почетоци ги бележи на фестивалите токму во оваа земја. Таа се присетува како порано фестивалите биле со поголем жар, а денес сето тоа се изгубило. Вера има настапи на бројни фестивалски изданија во нашата земја. „Да живее младоста“ е песна која австралијанката со македонско потекло Вера Трајковска ја има отпеано изминативе години на тетовските филиграни. Таа, како што напоменува, при гостувањето во ИМ Продукција бележи бројни настапи на фестивалите како во далечната Австралија, каде што живее и работи, така и во Македонија. „Да живее младоста“ беше песна за филиграни во 2013 година. Композиторот Оливер Глигоров и текст беше од неговата сопруга Милица. Така, одлично. Глигоров. Одлично. Одлично. А што со другата песна, „Еј тугино, не си веќе моја судбина“? Со таа песна настапив на Гоце Фест во 2014 година. Значи, добив една награда, мислам беше таа сценски награда. Настап, така, сценски настап, да. Да, значи, да, добив некоја награда. За песната „Да живее младоста“ добив трета награда од жири. Постои голема разлика помеѓу фестивалските реализации тука во нашата земја и Австралија, е фактот кој Вера посебно го нагласува. Има, сигурно има разлика, значи, чувството, ете, пак да речем дека сум родена, опрастена во Австралија, значи, кога ќе дојдеш во Македонија, чувството е друго. Кога ќе настапуваш меѓу звездите тука, што ние ни се познати, што ги гледаме, што ги следаме. И мислам, тоа е голем чест. Значи, и стварно бев многу, како е зборот? Со Импресионирана, да, така. Со како беа фестивалите, стварно беа многу убаво презентирани, значи бев стварно почестена што си дел од нив. Точно, точно. Во Австралија, да, за жал не се како што бе. Значи, јас ко почнав на фестивалите во 98 година, дојдов на, мислам, на крајот. Пред тоа бе преполни салите и стварно беше поактивно. Но јас ко дојдов беше, почна полека да не бидат како што бе. Ама уште имаше, уште публиката одеше, и, ама има, и не е исто. Дел од фестивалите кои тогаш се одржувале се веќе згаснати или пак некои се одржуваат во помали сали и се со многу мала посетеност за разлика од порано. Вера, која на кратко беше во посета на својата земја Македонија, најави снимање на нови песни. Да живее младоста.